секогаш кога се грижиме ние за да го заштитиме агробиодиверзитетот, значи пред се предмет на интерес од тој аспект ни се локалните сорти и автохтоните сорти. Во 2014 ние започнавме со колекционирање на семе и резултатот до сега имаме собрано над 6000 примероци семе, кои што се собрани од преку 450 населени места. Еве што имаме во таа колекција. Значи, вкупно од житните култури најголем биодиверзитет најдовме кај пченката, гледате 580 примероци на пченка. Во долниот дел можете да видите колку различни форми има одвезена пиперка. Во моментот нашата асистентка работи докторат на неа, се надевам дека тука ќе имаме некои по-добри, по-детални податоци за разновидноста, но ова е тоа што Македонија под итно треба да го заштити, бидејќи е уникатно во светот. Земјоделскиот факултет има околу 1200 публикации кои што се достапни и луѓето може да пребаруваат по различни основи и да дојдат до одредени информации. Исто така пристапот до литературата, до учебниците, монографиите и практикумите кои што ги имаме креирано за потребите на прв и втор циклус на студии се достапни на e-библиотека, ги ставив и линковите. Таквите пандемии покажаа колку е важно една држава да располага со сопствени ресурси, значи не само почва, вода и сонце, туку генерално со сите други ресурси и репроматеријали кои што се потребни за да можете вие да имате производство на храна. Многу е важно да имаме сопствен агробиодиверзитет кој што во вакви услови ќе ни дава гаранција дека ние ќе имаме помалку сиромаштија и ќе имаме помалку глад. Да почнеме од некоја точка сите заедно, сите чинители кои што сме тука соберени, да можеме барем заеднички 1, 2, 3, 5 решенија и 5 перспективи, да можеме да ги осмислиме и да имаме појдовна точка од каде понатаму да се движи. Да тргнеме во било која мисија, односно во проверката и состојбата со стари сорти во одредено подрачје, секогаш се тргнува од некаков почеток. Почетното ни беше литературните податоци и нашите претходни созданија и лични созданија од претходни истражувања за можно постоење на стари сорти и автохтони сорти од одредени овошни видови во тој регион. Потоа извршивме наше поврзување со локалното население и пред се треба да имате интерес и желба од локално население за справка. Потоа прибирање на информации за постоење на стари стебла од одредени овошни видови и од која веќе добивме одредени созданија, извршивме посета, обележување, маркирање и утврдување на GPS локација на истите. На крајот, веќе од вегетацијата, го следите и времето на зреењето на плодовите. Врз основа на собраните плодови се изврши помолошки опис по дескриптор, што забележува сите овие елементи, и секогаш се зборува за квалитет, а квалитетот се оценува на плодовите врз основа на дегустациона оценка на плодовите и можност за нивно чување. Врз основа на овие истражувања, односно целосна идентификација, во овој регион беа утврдени постоење на стебла од сортите од јаболко, и тоа циганка, парменка или параменка, или праменка, уште ќе речеа, колачара или погачара, карапаша, авајлија, лепоцветка или убавоцветка, тетовка, каселка или киселица, першла, дунавка или срчика. Паралелно со јаболкото, во брегалничкиот регион беа утврдени и одредени сорти на круши, и тоа беграм, лагун или караманка, водник, воденка или рибасма, дрвењак, трупњак, туршијарка и доста познатата сулија во Малешевскиот регион. Имам некои предлози за решавање на статусот на ген банката на национално ниво, како например
неопходноста од основање на Национална генбанка на Република Северна Македонија како посебна институција или како организацијска целина во состав на друга институција. Позитивните искуства од други земји може да бидат земени како модел. Националната генбанка мора да има свое седиште, објект, постојан буџет, соодветна опрема, вработени кои ќе работат само на таа проблематика, надворешни соработници експерти и опремено оперативно опитно поле. Клучната улога во основањето и финансирањето на Националната генбанка треба да ја има владата на Република Северна Македонија, односно Министерството за земјоделство.